Разговараме со деканот на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Исто Фотов, за она што во учебната 2000 или академската 2015-2016 ќе го имаме како понуда и можности за студентите кои што ќе сакаат да се запишат на овој факултет. Декане, кои се насоките на кои што оваа година студентите ќе можат да се запишат на Економскиот факултет? На економскиот факултет од прв циклус постојат 6 студиски програми, беа 7, едната е ставена во мирување. Следните студиски програми се активни, односно можат и да се запишуваат, односно и конкурсот кој што е веќе објавен ги има сите овие 6 студиски програми, како што е меѓународна економија, финансиски менеджмент, менеджмент предприемништво, маркетинг, понатаму банкарство, финансии, осигурување, сметковство, финансии и ревизија. И мислам дека тоа е една лепеза од студиски програми кои што потенцијалните студенти ќе имат можност да бират и да се профилират, да се насочуваат според својот интерес што ќе го пројават за соодветната студиска програма. Оваа година по конкурсот се назначени неколку дисперзирани одели каде што ќе се запишуваат студенти, но иако во Штип не ни е дадено со конкурсот, ние како кадар кој што располагаме со 15 веќе редовни, односно вработени професори, од кои што двајца се редовни професори, четворица имаме воредни и останатите се доценти, можеме да ја организираме и предавања по соодветните студиски програми кои што ќе ги изберат студентите, а се во Штип можеме, иако немаме ова година во Штип, можеме и во Штип да организираме, а административно може да се водат или во Кочан или во некое друго место. Така да во тоа смисла веќе сме спремни и располагаме со доволен капацитет, човечки ресурси, односно професорски ресурси. И мислам дека имат широка лепеза, добра лепеза, добра понуда на студиски програми, потенцијални студенти да можат да изберат и на тој начин да имаме, да речеме, едно заедничко пристапување кон реализација на соодветните студиски програми, но и предметни програми, кои што се, морам да кажам, дека се актуелни и се современи и одговарат на современите пазарни економии, современите економии, современите студиски програми кои што се изучуваат на мноштво универзитети во светот. Во таа смисла и верувам дека потенцијалните студенти ќе изберат соодветната студиска програма која што според својата определба ќе одговара најмногу. И сега ово што го кажавте е посебно интересно дека кадрот ќе излезе во пресред доколку студент е од Штип, а запишан е во Кочани административно да ги реализира испитите, дел од вежби и овде. Тоа е практично она што беше интенцијата до приближување на можностите за студентите до местото каде што живеат. Веројатно го реализирате во пракса. Токму е тоа целта, иако веќе неколку години Штип, иако е матичен факултет во Штип, не ни е дозволено да се запишуваат студенти. Сега овој пат решивме да со додатни напори на професорскиот кадар да прифатиме и такви предизвици, такви решенија, се со цел да им се излезе во пресет на студентите и да не очувствуваат дека се запоставени, односно ништо нема да им смета да истите тие, да одберат било која студиска програма од овие 6 кои што се активни, дали ќе бидат во Штип, дали ќе бидат во Струмица, во Скопје или слично. На тој начин сметаме дека ќе му дадеме една поголема живост и обстојување на Економскиот факултет со бројка, соодветна бројка на студенти кои што ќе секако ќе најдат разбирање и односно ќе најдат, да речеме, ќе најдат интерес за соодветните научни дисциплини и во соодветните студиски програми. Се разбира, тоа се докажува и во годините наназад, меѓутоа првиот циклус е заокружен, вториот исто така. Што се случува со третиот циклус на студии на Економскиот факултет? Веќе од 2014 година имаме, на крајот од 2014 добивме акредитација за третиот циклус.
тука станува збор за само за една студиска програма, станува збор за деловна економија, а веќе во текот на оваа година, негде првите месеци, февруар, март месец, добивме и решение дека можеме да отпочнеме со реализација на ова студиска програма. Сметам дека наскоро оваа година ќе биде распишен конкурсот негде август или септември и ќе почнеме со реализација и на третиот цикл со студии. Со тоа фактички ја заокружуваме пирамидата на целата вертикала на економското образование во високото образование. Сметам дека овде заинтересираните или потенцијалните кандидати можат и на овој студиски, на оваа студиска програма да се пројават. Инаку на оваа студиска програма ние имаме 4 ментора, од кои што еден ментор кој што може да обслужува тројца кандидати, тоа се на финансии може да се јават тројца кандидати на економија и може да се јават 6 души на менеджмент, заради тоа што имаме двајца ментори од таа област, таа научна дисциплина. Забележувам дека луѓето кои што ќе отидат во банките во Штип или во регионот, сме среќавале студенти од економскиот факултет. Тоа е онаа пракса која што тие имаат, колку отвореността на банкарскиот сектор, економскиот сектор во поглед на кадрите кои што излегуваат од економскиот факултет и какви се можностите за вработување по завршувањето на факултетот за оние кои што ќе изберат овде да студираат. Видите, ние досега на овој факултет на од двете локации Штип и Струмица имаат негде околу 700, преку 700 студенти имаат дипломирано, но од тие 700 сигурно дека не се само од ова подрачје, се од Куманово, од Скопје, од Велес, од Кавадарци, така да добар дел со оние што имаме контакти или се пројавуваат, особено оние што имаат и подобри, да речеме, резултати, успех во времето на студирањето, ние се залагаме и преку агенциите за вработување, локалните агенции Штип и Струмица, да и со покрај уверението, односно дипломата која што со себе имат, оние што имат над 8 просек, веќе им даваме и мислење, односно препорака, со таа препорака дополнително на некој начин наоѓат, се вклопуваат или барат самите компании, самите, да речеме, фирми и банки ги вработуваат. И на некој начин сме задоволни од таа соработка и сметаме дека и во иднина тоа ќе го продолжиме. Инаку во текот на студирањето имаме со негде околу преку 1000 договори кои што на ниво на универзитет, кои што обезбедуваме пракса, она што е предвидена според законот, но ние и покрив со предвидена со законот настојуваме да таа пракса да биде што во поголем обем и поголем повеќе часови, повеќе да трае повеќе време, заради тоа што на некој начин она што теоретско го стекнуват како знаење, како предавање од предавање и вежби, се среќават на теренот, односно во праксата, со она што навистина е нешто поврзано со теоријата. И на тој начин веќе нешто кој ќе се види е еднакво како 10 пати некој да ти го каже, односно да го прочита. Многу поинако и сусто од теоретското се разбира. Како факултет се одлучивте да организирате на некој начин свои видни отворени денови? Зашто стана збор? Најавено е веќе да знаат оние кои што се средношколци завршени, што ги очекува, како може да добијат информации за факултетот? Со оглед на тоа што веќе школската година на средните школи завршена, а конкурсот излезе прилично вака подоцна малку и ние сега да излеземе во пресет за оние објаснувања кои што се околу трајањето на конкурсот, колку можностите околу понудата што ја нудиме ние со студиските програми, со научните дисциплини, предметни дисциплини од одредени студиски програми, како и што понатаму, односно нивниот, да речеме, профилирањето нивно и кои се нивните можности во вклопување во општеството и во бизнисот понатаму, сакаме да ги запознаеме од поотблиску потенцијални студенти и тоа и рековме, се договоривме да од 1 до 10 јули да организираме отворени денови секој ден и тоа од 10 до 12 часот во секој ден во Штип и во Скопје. На тој начин
ќе ја доближиме поблиску или оние што имаат интерес или се заинтересирани за одредени поединости, за одреден студиска програм, може би за одредена предметна програма или некои други услови кои што не им се познати на на потенцијалните идни студенти, да бидат запознаени и да бидат на некој начин, ако се јавува некоја, да речеме, двоумење или алтернатива, да таа дилема нивна да биде, да речеме, созреана и со овие средби да ја добиват правата, вистина правата, она информација за која што може би верувам дека ќе им помогне. Дека не ви благодарам на разговор. Благодарам и на вас.